Сакам да зборам за три прашања од овој закон и не можам на почеток да не го изразам моето разочарување од некои од тие решенија. Пред се мислам на членот 61, начелата кои што вие сакате да ги, практично сакате новинарската етика да ја озаконите. Вие или сеедно, било кој, дали Агенцијата за медиуми, дали судот, да изиграва главен и одговорен уредник на медиумите. Ја ви кажувам дека ако тоа сакате да го направите, воведувате цензура во Македонија, која што е забранета според Уставот на Македонија. Господа, вие сте неконзистентни со вашите ставови. На почеток на вашиот мандат усвоивте изјава со која ја поддржувате саморегулацијата. Членот 61 од законот практично е нешто сосема друго. Ја укинувате саморегулацијата. Практично со тој член, што ќе работи Советот за етика и Советот на честа на ЗНМ, ако вие им кажувате на новинарите како треба да пишуваат? И за тоа медиумите ќе ги казнувате со 5000 евра, а одговорното лице со 1500 евра. Не знам кој ве советува во владата да пишувате ваков член, меѓутоа ја ви кажувам дека тој човек или тие луѓе се големи непријатели на слободата на говорот, а директно работат и против кредибилитетот на вашата влада која сака да се покаже како реформска.